Зградите на образовните институции се реновираат и за новата учебна година адаптираат со ограничен буџет, бидејќи проблеми има повеќе отколку пари. Во овој момент сите училишта се подготвуваат за новата учебна година, која што се надеваме ќе почне од 1 септември. Во основните училишта се вршат основни реконструкции на сите училишта, се со цел да има едно нормално одвивање на наставата во училиштата, додека во средните училишта се предвидени малку поголеми инвестиции за проектите кои што самите директори ги посочија како приоритетни. Идентична состојба и со образовните капацитети во Македонска Каменица и Виница, каде во моментов се работи на следново. Во Македонска Каменица образовните институции се прилично реконструирани и завршени, така да ние моментално се подготвуваме само околу уредувањето, освежувањето на просториите со ново, со кречење, фарбање, некои ситни работи. Поголемите проблеми се кај нас во институциите решени. Кровна конструкција, подови, врати, столарија, санитарни јазли, така да се е обновено. Има ограничен буџет за тоа или има доволно? Факт е дека со блок дотациите, самите знаете од Министерство за образование дека ни се скратени, но ние како општина Македонска Каменица и помагаме на нашите институции. Ние како локална самоуправа нормално дека се грижиме и за основните училишта кои што се во руралните средини. Во соработка, значи, со основните училишта се вршат интервенции кои што се, мораме да признаеме дека се од помал обем, но сепак наоѓаме начин со сопствен буџет на основните училишта да се реализираат некои поситни проекти кои што ќе бидат се во интерес на подобрување на условите и за учениците, па и за наставниците. Сепак, најголем проблем има во училиштата во руралните средини, каде никои не се реновирани по неколку децении и се работи во импровизирани услови. Во која фаза и состојба училишните згради ќе бидат подготвени за престојната училишна сезона е неизвесно, но сигурно е дека некои училишта и понатаму ќе останат во статус кво, ситуација што значи дека вратите и прозорците ќе бидат несигурни, училишните инвентари престари, а просториите ќе се загреваат со печки на дрва.